Подршка на реформскиот курс и на преговорите за спорот за името се пораките кои се очекува да пристигнат од генералниот секретар на НАТО Столтенберг, кој на покана на премиерот Заев вечерва пристигнува во Македонија, а утре ќе има официјални средби со државниот врв. Во владата на посетата на Столтенберг се гледа како на потврда дека политиката на отворени врати на НАТО останува. Алијансата е заинтересирана за Балканот, а Македонија е од стратешки интерес. Во реформскиот дел, владата ќе реферира за подобрувањето на демократскиот капацитет, безбедноста, меѓуетничките односи и остварувањето на планот 369 во делот на јавната администрација, правосудството и безбедносните служби. Во овој контекст, пред Столтенберг ќе се настапи со одлуката на владата суксесивно да се зголемува буџетот за одбраната секоја година, со што би се исполнил НАТО стандардот од 2%, со зголемениот број на учесници во мировните мисии, во делот на надворешната политика со договорот со Бугарија постигнат без посредство на трета страна и со добрососедските односи со Грција преку редовните контакти и мерките за градење на доверба. За спорот за името, владини извори не сакаат да коментираат детали пред вечерашната средба во Њујорк, но очекувањата се дека по оваа средба ќе може да се насети текот на разговорите за спорот. Ова е прва посета на највисок представник на НАТО по 2014 година. За време на посетата ќе бидат активирани стандардните безбедносни мерки за гостин од Вако Франк.